Имаме прилог од Штип и тоа ни помалку ни повеќе од нашата Вики, или поточно Викторија Јованова, која што го најавува новото издание на карикатури на почитуваниот Јордан Ѓорчев. Чинам дека ова ќе биде еден прилог од 4-5 минути докој што ќе ве поврземе со градот Штип. Да, може да ги погледнеме карикатурите со кои што тој го најавува и како што ни вели Викторија, својот четврт албум, па да видиме за какви карикатури станува збор. Јордан Ѓорчев, професор, писател, карикатурист, ерудит, пред штипската публика ги изложи своите 100 карикатури. Инспирирани се од нашето, а нешто и од светското време невреме, Ѓорчев за прв пат своите карикатури ги представи во изложбениот салон Галерија 22 во Центарот за култура Атошопо во Штип. Со овие карикатури ја долувува она реалност која што ние секојдневно ја гледаме, може би не сакаме некојаш да ја кажеме, но тој во својот стил ни ја прикажува и преку своето сликање, преку своето анимирање, во една реченица, во еден диалог и во една слика, да можеме да разбереме суштината на пораката која што сака да ни е пренесе. Не може секој да се бави со карикатура. Ѓорчев вели дека карикатурата се создава во моментов. Ситуацијата често се краткотрени, но има и такви кои траат со години. Сакам да кажам дека карикатурата не е галериска уметност во принцип и може би за тоа многу малку се прават изложби. Сега, за да се прави карикатура како галериска уметност, бара поголеми изискувања, односно повеќе илустрации, повеќе посветување на време, така натаму, така натаму. Овие карикатури, денеска кои се изложени, се од мојата Facebook страна, практично објавени се половината од 2021 година и дел од 2022. Карикатуристите ги гледаат обшествените аномалии, прават еден друг поглед кон нив. Познатиот штипски новинар Иван Бојаджиски вели дека Ѓорчев е исклучителна личност, а ги мотивира и своите пријатели да се занимаваат со уметност и пишување на книги. Тој е човек кој што се ќе фати, ќе позлати и мислам дека е една невероятна драгоценост во нашето образование и во нашата култура. Ова што сега го гледаме во нашата убава држава, никој не го прави, не го прави на така убав и инспиративен начин. И он е дури и за мене, кој е два пати постар од него, инспирација да работам нешто на полето на кој што тој работи. Како и во драмскиот текст, така и во карикатурата, има агли, има изненадувања, пресврти, кривини и стапици. Значи, се оно што го гледаме во карикатурата на Ѓорчев е резултат на аглите, кривините, пресвртите и стапиците. И кој ќе каже некој, добро, ама што се прави, да речеме, драматургијата? Драматургијата се прави од зборови. А што се прави ова, кога Ѓорчев материјал, што Ѓорчев го зива, е материјал што некој Чарли Чаплин го даваше во своите неми филмови. Има нешто кое што зборува секоја негова карикатура, да речеме секоја негова слика, зборува толку како што зборуваше, да речеме, филмовите на Чарли Чаплин, што значи дека некаде, што би рекла ова, молкот зборува погласно од било кој збор. Ѓорчев оваа година ќе го објави својот четврт албум со карикатури, а штипјани можеа да видат само дел од нив.